Општините Виница, Тетово и Желино се трите локални самоуправи кои на нивно барање, со поддршка од централната власт, ќе ги намируваат доспеаните обврски и со тоа ќе ги зајакнат своите финансиски капацитети. Министерот за финансии Фатмир Бесими и градоначалниците Миле Петков, Билал Касами и Блерим Сејдиу ги потпишаа договорите за користење на структурните обврзници издадени од Министерството за финансии за овие три општини. Структурните обврзници се издаваат на 10 години и со нив се овозможува репрограмирање на обврските, но и можност за консолидирање на своите буџети и можност да се фокусираат на својот развој. Износот на издадените обврзници ќе го враќаат во 10-годишни еднакви рати. Министерството за финансии издаде структурни обврзници со вкупен износ од 275 милиони денари, од кои 250,2 милиони денари за Тетово, 21,7 милиони денари за Желино и само 2,5 милиони денари за Виница. Општините со потпишување на договорите, издадените обврзници може да ги користат за исплата на обврските кон доверителите, кои пак со издадените обврзници може да подмируваат обврски кон Управата за јавни приходи или со нив да тргуваат на секундарниот пазар на берзата. Виница, Тетово и Желино ја искористија оваа еднократна можност од законот и поднесоа барање во утврдениот рок за издавање структурна обврзница.